200 деца во општина Тетово се испишале од училиште во изминативе 4 месеца, главно поради иселување во странство, а во ретки случаи за преселба во друг град. Речиси во сите основни училишта се намалува бројот на ученици, најмногу во Кирил и Методи за 19, Наим Фрашери за 18, Гоце Делчев за 15 и така натаму. Што се однесува до средните училишта, најмногу иселувања има во економското училиште, каде исписници добиле 35 ученици. Од секторот за јавни дејности велат дека овие податоци се загрижувачки. Me fillimin e gjysmëvjetorit të dytë në shkollat fillore. На почетокот на второто полугодие побаравме информација од сите основни и средни училишта за тоа колку ученици имаат земено документ за трансфер во странство. При што од информациите од основните училишта, 143 ученици земале таков документ, додека од средните училишта 59 ученици. Ако ги пресметаме овие бројки по бројот на одделенија, ако во едно одделение има минимум 25 ученици, излегува дека имаме осум одделенија помалку. Злата Хусеини, жителка на Тетово, вели дека нејзините синови, но и сите други млади лица во фамилијата, заминале во некоја од европските земји за подобар живот. Во градот, но и во селата, остануваат само повозрасните, односно пензионерите. Од немаштината заминале. Кој заминал од што има, ај кажете ми. Тој што има, останал овде. А кој има, се знаат кој има. Сите. Мојата фамилија и од маж ми, сите омладината, нарочито оваа година, сите заминаја. Немаме омладина, останавме стари све. И куќите се со рулетни. Више готово, нема никој овде. Тоа е, ние идеме по 3 месеца, доаѓаме, тоа е шанса за живот. Да можеме би останале за секогаш, ама не можеме по 3 месеца. Нема живот овде, ајде, кажете каков живот имаме. Пензија со 13.800 зема пензија. Јас со 13 години стаж не можам да земам пензија. Според последниот попис спроведен во 2021 година во Тетово има 84.770 жители.